кога сме овде на могилата на непобедените и долу на алејата на народните херои, јас се чувствувам горд, впрочем и како секој прилепчанец, затоа што аманатот што го имаме добиено од борците и хероите што го дадоа својот живот да имаме денешната слобода, ние мора тоа да го заслужиме, го заслужуваме, затоа што имаме обврска и одговорност за тоа да го продолжиме. Оваа генерација и генерациите кои што следат, тоа мора да го продолжат на најдобар можен начин. Сигурен сум дека тоа ќе успееме сите заедно. Впрочем, оваа генерација направи еден голем крупен исчекор со зачленувањето на Македонија во најголемата воена алијанса НАТО, каде што обезбедени се со тоа границите, сигурноста, безбедноста и економскиот развој на нашата држава. Сигурен сум дека до крајот на оваа година ќе добиеме и датум за преговори за членство во Европската Унија и со тоа ќе го заокружиме она што го сакаме да бидеме како модерна држава, демократија и правна држава. Но сега сакам да кажам неколку збора што ова денес се случува во светот и кај нас, пандемијата COVID-19. Соочени сме со еден предизвик, кај што, знаете сите, и сите знаеме, се смениат условите на работа, на живот, новата нормалност е поинаква, а гледаме се овие неколку дена и во Прилеп, и во Македонија имаме поголем број на ново заболени, ново инфицирани, со уште ми дава за право да испратам една порака до сите наши граѓани. Да ги почитуваме сите заедно предосторожностите и мерките на владата и протоколите што ги препорачува Комисијата за заразни болести, затоа само со личен пример тоа мора да го правиме, и тоа е единствениот начин да покажеме дека сакаме да го решиме овој проблем и ако успееме сите заедно да бидеме единствени и сплотени, ќе бидеме победници и овај пат. Што е наша сега задача на нашата генерација? Државноста ја имаме, таа ни е обезбедена и долгорочно државата ни е стабилна, бидејќи сме дел од НАТО алијансата, најмоќниот одбранбен сојуз на светот. Следната задача ни е европскиот начин на живот да си го донесеме дома, преку пристапниот процес со Европската Унија. Стандардот, платите, редот, правдата, образованието, здравствениот систем, животната средина, да ја искористиме, на некој начин да го употребиме аманетот на предците, да ја искористиме нашата државност, да си ја направиме силна и богата, и успешна и просперитетна нашата Македонија, Република Северна Македонија. Тоа е, мислам, нашата задача на оваа генерација. Убаво е овие церемонии, овие традиции да си ги негуваме, на некој начин си ја покажуваме линијата. Добро е што општинските власти и политичките партии му одаваат почит на храбрите херои, чии имиња се напишани во могилата. И секогаш, мислам, Прилеп, градот на Ѓорче, на Тоше, јадро на партизанското движение овде, да му оддава почит на храбрите херои и на комитите, на војводите и на партизаните.